Фолклорниот фестивал „Исиванско здравоживо“ силно одекна и во Општинскиот центар Зрновци, каде фолклорни групи од Украина, Србија и Република Српска заедно со три групи од ансамблот „Китка“ презентираа дел од богатата сопствена програма. Зрновјани имаа ретка можност да видат фолклорни изведби кои доаѓаат од пријателски земји и да уживаат во кореографиите што ги изведоа младите играорци. Почитувани и ценети учесници, фолклорни ансамбли од Украина, Србија, Република Српска, Босна и Херцеговина, добре дојдовте во општина Зрновци. Од мое лично име, од името на Советот на општина Зрновци, со проширување на програмите за одржување на културни манифестации, општина Зрновци станува центар на збивнување со вакви манифестации да ја негуваме културата, традицијата и обичаите на Македонија и на гостите од странство. Му благодарам на господинот Стојко за поднесена иницијатива, потпишаниот меморандум за културни манифестации. Ние како општина ќе продолжиме и понатаму да ги негуваме традицијата и обичаите. Ви посакувам пријатна забава, одлично дружење. Во рамките на концертот, претставници на Украина организираа и хуманитарен штанд на кој беа понудени интересни сувенири, со чие купување граѓаните донираа средства за помош на децата во оваа пријателска држава која се наоѓа во војна.